Меѓународниот фестивал кој секоја година традиционално го организира населба Оризари и членовите на фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов, оваа година ќе се одржи со поинакви содржини. Најавени се гости од соседните држави како Бугарија и Србија. Вкупно ќе настапат шест фолклорни групи кои ќе ги претстават традицијата и обичаите преку песни и ора. Подготовките се во завршна фаза, а фестивалот ќе започне на 2 мај и ќе трае до 4. Кај нас ќе бидат гости фолклорен ансамбл од Босилеград од Република Србија и играоците ќе бидат сместени кај нашите играоци, додека возрасните во мотелски смештај. Значи, и од страна на нас како домаќини и сите други кои се учествуваат во овој фестивал, до сега тече се по предвиденото. За агендата како ќе се одвиваат активностите, еве што вели Маријан Иванов, претседател на Советот на фестивалот. Значи, фестивалот започнува на 2 мај во петок, кога ги очекуваме гостите да пристигнат. Вечерта имаме дефиле низ улиците на Оризари со настап отварање на фестивалот во Оризари. Во сабота продолжуваме со активности, че сакаме да претставиме нашето, со што можеме да се пофалиме, значи, со добра вода, нашиот манастир во Оризари. Ќе отидеме таму, ќе имаме едно заедничко дружење, каде што ќе претставиме дел од традиционалните осоговски игри кои се играле, значи, она трчање во вреќи, теглење на јажиња, значи, со една манастирска манџа, заедничко дружење на сите фолклористи, за да потоа ги ослободиме дел од членовите за извесен период и вечерта настапуваме на отворената сцена во градот. Потоа за во недела ни претстои главниот настап, значи презентирање на самиот ѓурѓовденски обичај, значи со биење на млеко, со месење на зелници, со презентирање на сите пропратни елементи кои биле проследени со текот на изминатите години, значи за Ѓурѓовден. Овој фестивал се одржува секоја година, а е резултат на напорната работа на членовите на фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари и е во соработка со локалната самоуправа, Министерството за култура и спонзорство на неколку локални фирми од општина Кочани.